Како е со животот во Велес? Како живеете со другите етнички заедници? Средно. Што значи средно? Средно, пример, немаше како порано одење, идење, давање, земување. Сега се сите повлечени на страна. Е, грците, бугарите, албанците има нивна држава на Косово и во неговото, како човек ќе го почитувам. А не оде те, да тепаво. А сакате да кажете во Македонија да не живеат други, да живеат само македонци? Вака. Тој што има албанците, грците, бугарите, србите имаат нивна државна територија. Малцинството може да живее. Со сите народи у Македонија можеме да поминеме, како ја што поминувам. Овие јазици ја ги научив, контактирав со тие народи. Е. Одлично зборувам германски јазик. Ако си одат малцинствата, кој ќе остане тука? А оваа држава Господ е дал на македонците. Сите малцинства ја ги почитувам и сите народи во светот ги почитувам, само поробувачите, нивните помагачи, домашните дајници не ги почитувам. Кој е поробувачот тука? Ромите, албанците, грците? Не, не. Ромите се со векови тука. Е. И ги почитувам, оди се реални луѓе. Е. Албанците се поробувачи на Македонија. Свесно знае дека во Албанија има македонска територија со 400.000 македонци, а 30.000 во Тирана. Тие 30.000 во Тирана ќе си дојдат до Македонија. Тирана не е наша, ние му ја не ќеме. Ама оние делови Господ што ни ги дал, ни квадрат повеќе, ни квадрат помалку, треба да ги вратат на Македонија. Грците 50.000 на 100 Македонија зедоа со најбите градови и со најбите полиња и морето и свесно знаат дека не е ни на Италија било, ни на Турска, ни на Грција, ни на Србија, ни на Бугарија. Свесно знаат дека тоа не е нивно. Е. Чиво е? Од Господа се знае картата што делеа во 1913 година на македонците. Како живеете со другите етнички заедници во општина Велес? Проблем со сите други, сите се коректни и фини и културни. Сите, ако седнеш да преш момент, политика не ги интересира. Сака секој се како да живее и да им биде поубаво. А нома, гледаш, овде кад дојдете у недела, човек нема. Вена си се, младината си отидна сите. Што правим? Зошто си одат млади? Зошто си одат? Затоа што нема никаква перспектива тука. Како е со животот тука во Кавадарци со другите етнички заедници? Солиден е. Солиден се живее. Народ е мирен, тихе. Нема недоразбирање, нема ништо такви работи. Се одвива во граница на оно што треба да биде. Има ли почит меѓу себе? Тешко, тешко. Тоа е изгубено веќе. Помлад, постар, никој не поштуе. Постар, помлад, не поштуе. Се се измести од коло секој, не е тоа што беше. А помеѓу етничките заедници, дали има почит? Не има тоа, уште, уште стоја тоа. Уште некој поштување се поштуваме. Едноставно се луѓето се респектират меѓу себе. Дали во Кавадарци има соживот меѓу етничките заедници? Има, затоа сме задоволни да ти кажам тука кај нас има, значи православни сме 95% и 5% рома има и живот е убав, се слагат. Добри си, добри. Кавадарци со другите етнички заедници кај нас и малку ги има. Овие ромичу ги има. Добри сме, со живот има.